Самка. Јас сум тој Самка Филиповски. Ако сакате да ме наместите горде, дојдите сите овде да ве видим со пари, кој сте, како сте пари. Има, има. Добро вечер, јас сум Самка Ибримовски, граѓанин на Република Македонија. Поздрав до Шарената револуција, поздрав до сите граѓани, поздрав, не е битно кој сме, што сме, какви сме, сите имаме црвена крв. Се бориме за слобода, за правда и демократија. За слобода не се молчи, за слобода се бори, за демократија се бори и за правда се бори. Затоа сме тука ние денеска. Почитувани, драги пријатели, сакам само да искажам мојот ревот, тоа што го слушнав пред малку, циганите за уши, еден по еден, и така натаму, и така натаму. Како не им е срам? Има пет политички партии, како што викаат цигански, кои слика имаат, тон немаат, шутат тамо и не смее никој да гукне зашто рекле циганите. Пет партии се со нив. Ги нарекува ромите пред во Шутка: „Вие сте шампиони“, а сега слушаме какви шампиони. Циган по циган ќе ги ваѓаме надвор. Како не им е срам? Бука не викам. Овие не се за ова. Слушам вчера и денеска објавува Хорхе, вика, селективно работела специјалната обвинителка. Па мора да работи селективно. Има кои сте краделе на големо и има кои сте краделе на мало. Значи, прва селекција сте АТИМ, ќе одговарате вие и после ќе има тие другите што краделе на мало, тие ќе одговарат на мало. А третите сами ќе се сопнуваат и заедно со нив во Идризово. Почитувани граѓани, ова што го држам во раце, на ромски значи „Те ова старине, зорале та јекуте“. Да бидеме сите јаки и единствени. Тоа значи овдека што го држам. И сакам да кажам дека ромите во Република Македонија се со шарената револуција. Немој да мислите дека ромите лесно може да ги купат како што викаат тие. Било некогаш. Ќе видиме на следните избори како ќе заврши нивната песна. И тој, од овде сакам, од тука сакам да му порачам на тој што ги се фалел дека и мртвите гласале за него, за неговиот син, на Анди Бајрам, што вика, што кажува дека е Кока-Кола. Еве, од овде изјавувам дека јас ќе го направам да биде дестилирана вода. Нека. Почитувани, да бидеме сите заедно храбри, достоинствени и верувајте дека финалето е дојдено. Победата е наша, правда мора да има. Мора да има правда во оваа држава. Мора да има демократија за ромите во Република Македонија. Доста е со дискриминација на ромите. Ова да не заборавам. Ромите азиланти ми порачуваат на овој скуп да кажам зашто отиднаа од Македонија. Затоа што о преваранти Груевски и неговиот тим ги излажаа ромите и нема што да прават во Македонија, мора да заминат тука. Отиднаа како азиланти и таму седат за некој износ од пари кој тука е 10 пати помалку. И праќаат дописи од Македонија дека ромите добиваат по 300 евра во Македонија и дека живеат многу добро. Какво добро? Еве, им порачувам тука, драги роми што сте азиланти, сте што кажа, све ве излажа. Вие добро знаете дека јас, кога дојде Субрата Рој во Македонија, јас бев првиот тој што реков дека овој е о преваранти. И така испадна. И така испадна. Значи, некој ги излажал повеќе од нив. Примија од Субрата Рој и еве и они лажат и нема крај на лагата. Почитувани граѓани, лажењето има крај. И долгометражниот филм има крај. Иако се скине лентата, не може да се залепи. Тука се граѓаните, ќе одлучуваат и финалето и победата е наша. Да живее Македонија! Да живеат Ромите во Република Македонија!